Иванов Игор. 93. Антонио, само малку. Ја, извини. Гледам колку има. 102. А? 102. 102. 104. Шала. Бог се јави. Бог се јави. Бог се јави. Драги браќа и сестри, еве, како секоја година, така и оваа година, на овој голем христијански празник, и ние, православните Македонци, се собираме покрај водите, да ги осветиме водите преку благодата на нашиот Спасител Господ Исус Христос, кој се крштева во реката Јордан. И ние денес со таткото на градот, градоначалникот, министри од владата, пратеници во собранието, голем број наши браќа и сестри македонци покрај реката Вардар, се собравме да ги осветиме водите и да го фрлиме чесниот крст во нашата прекрасна река Вардар. Секоја година се собираме во епархијата, да оној кој ќе има благослов од Господа да го фати крстот, да добие некој подарок и од црквата, од општината и од други општественици и наши соработници во нашиот град. Денеска, по Божјо допуштение, крстот го фати господинот Игор Иванов. Игор Иванов од Велес, населба Велес, населба Превалец. Нека Господ Бог, Спасителот наш Исус Христос, кој денес се крсти во реката Јордан, а ние го крстиме сите извори, потоци, реки, езера во Македонија, да подари здравје тебе, мир и спокојство, да имаш среќа, радост. Ова е синчето. Да, синчето. Овие ти се, ова ти се. Тоа се тајфата, тајфата, тајфата. Ајде, честито нека ви е. Мора да се подаржува. Честито, честито. Пази дека била. Значи, имаме 104 луѓе кои што се пријавиле за да се фрлат по крстот. И една девојка? Една или две? Не, не, не се одвоени. Една видов. Една? О, кумот. Сум кум јас, а тоа Марко Полев, кум на Водици оваа година. Повели, ќе домо внимание, еден ваучер. Една фотографија да направиме кај Да читаме. Да, молам. Потреба. Ајде, вака. Што е поклонот? Ајде, може. Одлично. Еден да го вртам списот, ако може. Ајде. Од општината. Од општина Велес. Мал скромен подарок, ви посакувам да ви носи многу здравје, среќа и берекет. Ајде, фотографија. Зегин. Ајде, Зегин. Вредност на ваучери плюс на секој учесник. За сите овие што се фрлија, значи, имаше и Ајде, може. Винарија изворно тука ли си? Одлично. ЈКП Дервен. Дервен, директорот. Ајде на екипата. Ајде. Соки и Марија Нацеви. Тука ли си? Добро. Нацеви, Нацеви, тука ли се? Зоран и Марија. Фамилија Здравкин. Ајде, фотографија. Ноне Арт. Ајде, фамилија Здравкин. Чудно се таму. Па таму се сите. Сите се таму, не? Што си го знаеш? знаеш каде што е тоа. Фондација на култура, Ангел Петров. Вие сте? Видите слика. Доста е. Фондација за култура, тука ли сме? Готово? Завршено. Фамилија? Планет Мобил Велес. Како? Планет Мобил Велес. Не, нема таму, ама мислам дека никој нема да се бави. Добро, нема да се бави никој таму. Господ гледа. Јепава Лисиче. А, тоа е Лисиче. Јавно претпријатие. Ајде. Димко Митрев има ли некој? Ваши? Фамилија Попалашеви, првите кумови што не беа. Има ли уште некој што треба да подаде? Ајде, да можеме да си земете изјави од Земи си го. И Хрчко. Да, тука после ќе се врати. Ајде на фотографија. Ајде. Ајде. Па и ти, он. Ајде, се сликам со нив.